Охрид го чествува 7 ноември, денот на ослободувањето. Жртвата на нашите херои не обврзува да ја сочуваме и збогатуваме слободата со нови содржини кои ги наметнува современието, рече градоначалникот Пецаков. Охриѓани одблиску се запознаа со работата на Собранието и остварија средби со охридските пратеници. Обезбедена донација од 12 телевизори наменети за сите детски градинки во Охрид од страна на почесниот конзулат на Република Србија во Охрид. Во Костел Македонија ќе се произведуваат системи за хибридните возила од групацијата Volkswagen, најави генералниот директор на Костел Македонија Виктор Мизо. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и температура од 7 до 18 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.